Денеска Комисијата за заштита на животната средина, членови на консултативното тело и други загрижени граѓани за моменталната состојба со амбиенталниот воздух одржаа средба со представници од Министерството за заштита на животната средина. Имавме еден добар разговор и укажувања каде се проблемите, што треба да правиме, како да постапуваме во иднина, како да соработуваме во иднина. Така да мислам дека средбата беше многу корисна, посебно за комисијата и за телото консултативно. Консултативното тело ќе донеси заклучоци, ќе ја продолжиме седницата која минатиот пат ја прекинавме на заклучоците и денешните укажувања и сознанија од Министерството ќе ги ставиме во контекст на, како да кажам, следење на амбиенталниот воздух. Краткорочно и со долгорочни мерки. Од мониторинг центарот при Министерството ја пофалија Битола како град кој има ваква комисија. Потоа сакам да кажам дека ние во Министерството, препознавајќи ги проблемите со животна средина, не само во воздухот, значи редовно во сите наши проекти ги вклучуваме локалните самоуправи, а Битола беше избрана токму како општина со проблем со поголемо аерозагадување, избрана во твининг проектот за заштита на воздухот, во која што се изработи програма за заштита на воздухот во Битола, во која што се дадени препораки и мерки кои се однесуваат на краток, среден и долг рок. Препораки има и сите ние треба да ги почитуваме и применуваме, додава Ѓоргева, не да се чека само на Министерството, вели таа. Една многу добра изрека од американски град кој е доста загаден, во кој што се вели, вика, ние не можеме да смениме топографијата. Значи, го имаме Пелистер овде, во Скопје го имаме водно. Не можеме да смениме метеорологијата. Во зимскиот период имаме денови без ветер, без помрдување, меѓутоа можеме да делуваме на намалувањето на загадувањето. Тоа е едната порака, а втората би сакала да кажам во однос на Европскиот акционен план за заштита на животната средина, кој е до 2020 година, во кој чиј наслов е да живееме подобро во границите на нашата планета, значи во лимитите што она ги има. Значи секој од нас треба да се погрижи за подобро живење. Заради финанси и мерната станица која функционира не е во можност да биде поправена, додека втората која подолго време не работи, нема да се стави во функција, бидејќи скоро исти резултати покажувала со Битола 1.